Јас сум Сашо Тасевски, а ова е Преку Тасевски шоу. Ова шоу не се прави да се покажам јас колку сум паметен или колку сум голем патриот. Не треба сам на себе да си се докажувам. Ова шоу се прави за да ни се отварат очите и да се обидеме да ги исправиме, нели, неправдите. Исто така, секој комичар ги кажува работите онакви какви што се, а не завиткани во обланда, освен оној Зеленски. Е па, драги мои пријатели, како што и се сомневав, една госпоѓа Македонка ги разоткри нашите пратеници сите заедно околу притисокот да ги смениме пасошите во одвратната Северна. И зошто сите молчат како путка под кошулја? Еве што пишува госпоѓата Драгана Спасевска и еве ги доказите од Службен весник. Таа вели: Почитувани Македонци, чувствувам огромен револт и тежина за сите неправди кои ни се нанесени нам Македонците. Она што го барав, го дознав. Слободно одете на електронското издание на Службен весник на РР Македонија и таму има стари бесплатни изданија. Ќе влезете во годината 2021 во месец јуни и ќе го симнете изданието со број 122. Од 43-та страна натака ќе ги видите и прочитате членовите во кои се усвоени и изгласани измените со кои се носи следново. Патните исправи и возачките дозволи со назив на Република Македонија имаат важност до 12 февруари 2024 година. Како и по дефолт, сите подмолни измени на контроверзни закони оваа лоша власт ги носи во лето. Мене ми беше сомнителен целиот овој молк на сите пратеници од сите политички партии кои имаат пратеници во собранието. Сите имаат одговорност на работното место да читаат закони и предложени измени на законите. Сите имаат задолжение да гласаат измени на законите. Сите, барем во најмала рака, се должни да го известат својот народ за вакви контроверзни измени на закони. Да напоменам, молчат пред својот народ кој ги гласал и ги избрал да бидат таму, да му служат на народот и да ги застапуваат правата на граѓаните. Сите, директно или индиректно, биле учесници во овие измени. Така да, народе мој, ова е донесено во 2021 година. 3 години штама. Нам повеќе не ни требаат глумци и џавкачи од типот на Апасиев, на кој му шлапкате со воскит колку бил храбар, и не само тој, ако почнам да набројувам, до утре ќе пишувам. Добри сцени, ефтини приказни, лаги до срце и коска, зборувам за сите. Собранието го претворија во театар во кој тие глумат, а ние сме публиката која час се смее, час плаче, час си го тинка, ако нема кого да напучи во моментот од нервоза, од бес. И допрва ќе плаче, да ви кажам. За сцени и глума се родени, а за дела се кријат под маса. Колачето го делат сите, ние плачеме и голтаме, зарем бе не ви е јасно дека сме препуштени самите на себе, дека кормилото го држат оние кои сакаат да не потонат ко Титаник? Ние сме срам за сите нас, за себе. Седевме, јадевме, пиевме, спиевме пред тие злодела. Се правевме слепи и глуви, ама да знаете, еден ден кога ќе плачат нашите деца и ќе бараат одговор од нас на прашањето: „Абе, вие, мамо, тато, бабо, дедо, што правевте бе, каде бевте бе тогаш бе?“ Колачето го делат сите, а ние плачеме и голтаме. Е, тогаш ќе онемете пред нив и ќе го проколнувате денот кога безгрижно, нели, легачевте на секое предавство, секоја промена против вашиот интерес додека ви ја распарчуваат татковината. А утре, ајде сите, тепајте се во ред пред МВР. Немој случајно да ви текне да преземете нешто. Продолжете да легачите и да трчате пред избори само за гласови. Продолжете да гледате театар и подгответе се за денот кога ќе треба да дадете отчет пред вашите деца и идните поколенија. И немој да плачете кога ќе си одат одовде децата, зашто нив им оставивме измислена земја. Ничија земја. Земја без идентитет и име. Ние сме соучесници, оти онемевме пред злото и пред сите неправди кои ни ги направија. А Христос некогаш одамна ни рече: „Пред злото не се молчи.“ Маестрално, госпоѓа Спасевска, маестрално. Ама за кого? Мои пациенти. Велам пациенти затоа што сите ние живееме во една голема лудница. Овде има многу луди, Останатите мислат дека се нормални, иако се само непрегледани. За инат на сите кои мислеа дека нема веќе да снимам. За инат на сите што ме колнеа, а им се врати. За инат на сите што не ми даваа, а поштено им барав. За инат на несудените спонзори. За инат на судиите кои се корумпирани, џандарите кои се неспособни. За инат на глумците кои ќутат и уметниците кои се дел од режимот, творат благодарение на режимот. За инат на непријателите кои ми се прават пријатели и пријателите кои делуваат како непријатели. За инат на сите и за инат на секого, еве ме пак со третата сезона на Преку Тасевски шоу. Јас не сум пиреј, иако сум чист Македонец. Јас не сум патриот, иако држам патриотски говори. Јас не сум професионалец, зашто немам хонорар. Јас не работам за партии, зашто не сум партиски. Јас сум Сашо Тасевски, а не партиски. А ова е Преку Тасевски шоу и за жал не е веќе само шоу, туку е нешто многу, многу посериозно. Почнуваме. Драги мои сопатници, велам сопатници затоа што заедно си патиме. Е па, драги мои сопатници, ако сакате да ни помогнете, ова Преку Тасевски шоу да стане нешто многу подолготрајно, имате неколку начини. Можете во секое време да донирате на копчето подарок, анонимно или со име, со било која сума. Ние не сме алчни луѓе. Храброста и талентот не се купуваат, внимавајте! Но на пријател, кога сакаш да му дадеш поддршка, тоа го правиш. Не чекаш некој друг тоа да го направи за тебе. Ако сакате да бидете спонзор, јас сум тука, ние сме тука, со луѓето од режијата, од продукцијата, ама само за сериозни луѓе. Во изминативе две сезони, морам да ви признаам, седев со многу говеда, кои што лажеа и не заебаваа, и на крај ништо не ни дадоа. Останавме греотички. Очигледно, не им ни биле чесни намерите. А што им биле вистинските намери, тие си знаат. Затоа, ако сакате да помогнете Преку Тасевски шоу да оди што подолго во етерот и во интернет заедницата, донирајте и се гледаме во новата епизода на Преку Тасевски шоу.